Одриенот над зелениот пазар, поточно околу џамијата во Кумановската дива населба, повремено се слушаат истрели и се забележува чат од неколку запалени кути. Повремено надлетуваат и хеликоптери, а низ улиците има засилено полициско присуство. Овој дел на градот е блокиран и има пристап само за полицијата и екипите на итната медицинска помош. Во 7:30 часот се слушна истрели, хеликоптери повторно го надлетуваа Куманово, се слуша се уште звукот на беспилотното летало, се слушаат и сирени на итна помош, се забележува како полицијата влегува во куќи во Кумановската дива населба и како од една се уште излегува чат. Акцијата започнала во раните утрински часови по претходни сознанија дека во делот околу населбата Тоде Мендол, или како што Кумановци ја нарекуваат дива населба, има вооружена група на лица. На терен се полициски возила кои работат на расчистување. Граѓаните кои живеат во овој дел на градот, првите покотници ги слушнале после 4:30 утрово, но не знаат која е причината и што се случува. Се тресев, деца, плачев, пукав од сабали, од пет. Ја беше мирно, немаше ништо. Имаш ли некаква најава дека нешто ке се ништо, случи? Ништо, комшии сум и тие. Дали има повредени цивили? Не знамо, ми смо били унутра у собу. И само кога смо чули пуцање, па после смо отишли на друга страна, она страна каде смо спавали е крш. Не знам што да ти каже, катастрофа е. Не знам. Абе, слуша да го кажем. И на мене највише ми е криво што сакају да унесе мржња измеѓу нации. Тоа мене ме боли. Не за друго. Ја живим секуде со македонци. Никој ме не дира, никој ме не дира. Во овој дел на градот улиците се сеуште затворени за сообраќај, а на терен се и две екипи на итна медицинска помош како и противпожарно возило. Над градот сеуште кружи хеликоптер која надгледува ситуацијата. Денес се креваат тензии и Куманово да остане пример за добар мултиетнички соживот. Граѓаните да останат мирни и да соработуваат со полицијата се до завршувањето на акцијата. Апелираат од МВР. Интервенција за било кои потреби на МВР се ставаме комплетно на услуга на Министерството на внатрешни работи, бидејќи јасна е состојбата дека ова е сериозен проблем и треба да има логистичка подршка на сите оние кои во овој момент се виждат за безбедност на Република Македонија. Акцијата за расчистување на теренот во дива населба се уште трае, но останатиот дел од градот функционира, при што граѓаните излегуваат да ги вршат своите секојдневни обврски. Најголем дел од маркетите, пекарите и аптеките се отворени, така што поголем дел од оние кои што ги регистриравме излегле да ги набават основните намирници за дневните потреби. Према моје мислење, ситуација е напната. Меѓутим, има некои предсказатели дека набргу ќе се смири. Па се не дајаме дека да биде се најдобро. Има раздвиженост, меѓутоа не смееме да дозволиме овие ситуации да не затворат дома. Куманово е од секогаш бил град на мултиетничност, така што мислам дека не треба. Верувам во полицијата, верувам во волјата на народот ова да се заврши што побрзо и жалам за жртвите. Па еве, видите сами, движимо се, кој куде имамо работа, си одиме, што ќе правиме. Цел век живееме заедно, никад проблем не сме имали така. Толку голем проблем како сега. Да видите вака, ја живам тука на Соколана, нова. Мислам за мене мирно е, под саба е лизок, во град се прошата. Има малку мала фреквенција на движење на луѓето, но за мене мислам дека е мирно. Ке видам, мислам дека институциите се спремни да го решат овој проблем. Се упативме кон пунктот на полицијата, која обезбедува населбата Тоде Мендол, каде што се лоцирани и најголемиот дел од македонските и странските новинарски екипи. Таму не се забележува ништо вообичаено еден период, но состојбата се менуваше од час во час. Онаа што успеа да го забележи нашата камера е излекување на повозрасна жена од населбата која цела ноќ ја поминала таму. Моментот кога излезе жената од возилото на итна помош и се сретна со најблиските,
не ги оставни рамнодушни кумановци кои ситуацијата ја наблюдуваа заедно со новинарските екипи. Граѓаните во овој дел од градот се надеваат дека ситуацијата ќе се смири и дека Куманово ќе го врати стариот сјај. Никој ништо не знае. Никој ништо. Се надевавте ли вие, еве сте повеќе? Изненадено е. Изненадено е. Сигурно ќе остане, нема кај да идам ни ние, ни он, ни ове. Куде ќе идемо? Па заедно тој мора да живеме. Куде ќе идемо? Тој заедно живеме таму, нема ништо. Поголем дел од жителите на Дива населба се евакуираат од своите домови и со помош на полициски возила се носат до градскиот пазар, од каде што нивни роднини ги пречекуваат и ги згрижуваат во нивните домови. Семејства со мали деца и со неколку торби во рацете постојано може да се забележат како излегуваат од возилата што им помагаат при евакуацијата. Полициската акција која се случуваше во раните утрински часови во Кумановската населба Тоде Мендол или позната како Дива населба, видно ги вознемири кумановци. Во центарот на градот е мирно и се се одвива нормално, а се бележи единствено помал интензитет на сообраќај. Увидна екипа со полициски возила се упати и влезе кон Кумановската Дива населба. За граѓаните се уште е затворен влезот кон населбата, сообраќајот се пренасочува додека трае операцијата на теренот. Нема пристап за цивили и други возила. Жителите од тој дел на градот воглавно не се во своите домови. Некои од нив се спуштаа кон градот и одеа кај нивни роднини и пријатели. Вела дека очекуваат добри вести наскоро да се вратат во своите домови. Во останатиот дел од градот со релативна раздвиженост. Од Диво населе. Како е таму? Па добро е сега, мирно. Го носи, значи, доле, кај Чичков се доле. А ја живеам баш во Кирофета горе. Ја обичен граѓанин, само не знам што ти кажам. За убаво не убаво. Ти иду доле, нема никој, па доле кој е тоа едно обажена, када преспи, не може сам да седат. Во текот на денот беше одржана седница на Обштинскиот кризен штаб, на која беше сообштено дека лицата кои немаат каде може да се евакуираат во училиште и интернати. Отворена е и бесплатна телефонска линија на која може да се јавуваат граѓани на кои им е потребна помош, информираат од Кумановската локална самоуправа. Обштината Куманово денеска функционира на принцип на штаб за кризи, кој објави кол-центра за пријавување на сите лица на кои е потребна помош во насока на сместувачки капацитети, таму каде што може да ги сместиме, да помогнеме со храна, вода и хигиенски работи за бебињата, да помогнеме ако имаме проблем со некои фамилија. Поради состојбата во Куманово, донесена е одлука утре градинките и училиштата да не работат. Манифестациите закажани за денеска беа откажани. Граѓаните преживеа мирна, но тензична ноќ. Од утрово повторно се раздвижени по градот и ги вршат секојдневните обврски. Отворени се најголем дел од маркетите, пекарите, аптеките. Се надеваат дека акцијата набрзо ќе заврши и Куманово ќе се врати во нормалните текови. Осомничените терористи кои вчера и се предадоа на македонската полиција во Куманово се пренесуваат во основниот суд Скопје 1, каде што треба да дадат исказ. Судот веќе опколен со силно полициско обезбедување. Станува збор за 20 терористи кои вчера по неколку часовни борби им се предадоа на припадниците на безбедносните сили. Вооружената група планирала напади на 5 полициски станици на 12 мај и тоа Тетово, Гостивар, Кичево, Зајас и Куманово. Исклучително добра вооружена незината цел било да се предизвика нередиот по големи размери со ослабување на полицијата и жртви во незините редови, за потоа да ја преземат власта во северозападниот дел од Македонија. Деновите на жалост се прогласени по повод загинувањето на припадниците на безбедносните сили на Министерството за внатрешни работи во полициската акција за откривање и разбивање на поголема вооружена терористичка група во Куманово. На деновите на жалост, знамето на Република Македонија ќе биде истакнато на половина копје. Полека почнува да се враќа животот во Дива населба. За погодените семејства пристигна помош од сите страни и се дели на пункт во местната заедница Тоде Мендол. Пакети со храна и хигиенски средства има за 66 кути кои беа разрушени за време на немилите настани кои се случија на 9 и 10 мај. Се зборува за една масовна населба, значи од 67 кути кои тука живееле, значи 124 семејства. Најпогодените жители се уште не можат да се вратат дома. Дел од нив се во куќите и собираат дел од сметот онолку колку што може да се исчести. Додека трае санацијата ќе бидат сместени кај роднини или под кирија. Сметките ќе бидат покриени, а тие обештетени. Спиеме каде е тетка. Не може да живееме овдека, не е место за живење овдека, многу е лошо, крше дома. Плочу нема со турски, ако спиеме ми доле,
има горе многу штета, ќе падне од горе до доле. Ми се надамо, не знаемо се дали ќе тоа обавештење ќе биде од владата да ги направи во овие куќи. Они су дали веќе изјава да ќе обавештење уплатити. Ноќта за среќа ја минаме, бидејќи не беме тука, тоа е најбитно за нас, за мојата фамилија, иначе лошо. Лошо многу сме били во близина тука, 200-300 метри. Појма неам, нити сум видел, нити тоа најискрено ви кажувам. Не сме виделе ништо, ни пред тоа, ни тоа ноќ, ништо, само шушкање. Апсолутно ништо не сме виделе, сигурно. А сега не се плашите за вашата безбедност? Сега се, што ќе се плашам, тоа е. Тоа е сега, куќа ипак имаш емоции, имаш тоа, да видиш, бар да го извадиш тоа, да викаме. Инаку ден под воднивните судири е мирно во диво населје. По улицата Перо Илиевски, на која се воделе најголемите пристрелки, имаше остатоци од оружје, скршени автомобили и локви крв. Локалното население кое се врати во своите домови по 30-часовната пристрелка го пречекаа руинирани домови и пеплосани домаќинства. Покрај жителите имаше и редици од љубопитни граѓани кои наблюдуваа што се случувало викендово во населбата која се наоѓа на 500 метри од центарот на градот. Меѓу себе коментираа дека можеби и препознале некои од уапсените, но не сакаа тоа да го споделат пред камера. Локалното население кое полека се враќа во своите домови се надева дека нема да има повторно немири во тој дел од градот. Оние кои останале тука викендов се криеле во подрумите. Бројот на полициското обезбедување е се помал. Го има само на влезот и излезот од населбата. Сообраќајот се одвива непречено, но населбата се уште е без струја.